Владеачката партија го започна проектот на Македонија и требаат идеи. Денеска во Битола беше поставен штанд каде што граѓаните имаа можност и доаѓа и ги искажаа своите идеи. Што очекувате? ВМРДПМН така и досега работеше. Програмите се пишуваа заедно со граѓаните, бидејќи се наменети за граѓаните, односно за подобрување на нивниот живот. Токму затоа од денеска стартуваме низ цела Република Македонија, почнавме Прилеп и вечерва Битола, а следниот период ќе продолжиме во другите општини во Република Македонија, каде што на директни средби со граѓаните ќе ги слушнеме нивните размислувања, идеи, предлози за новата програма за изборите 2016 година, односно за 2016-2020 година. Очекувам да имаме отворена дискусија, да слушнеме добри предлози. Ние сме сериозни и секогаш аналитички пристапуваме кон тие предлози, ги разгледуваме сериозно, пресметуваме дали можеме да ги реализираме и се што можеме да направиме, да го реализираме, ќе го ставиме во програмата. Штом влезе во програмата на ВМРО-ДПМН еден проект, тој мора да се реализира, такви се нашите досегашни искуства и така работиме со ветувањата, секогаш внимаваме пред да ги дадеме, но од кога ќе ги дадеме, граѓаните знаат дека ќе ги реализираме. Капиталните инвестиции се главен двигател на растот, но исто така и странските директни инвестиции. Како власта успеа да ги привлече странските инвестиции во земјава? Од првиот ден кога добивме доверба од граѓаните, знаевме што е главниот проблем во државата, тоа е невработеността. Секој човек може да го подобри животот ако се вработи, ако има шанса да почне да работи и да прима плата. Затоа работевме за да има вработување, требаат инвестиции. А за да се случат инвестиции, потребно е да се подобри бизнес климата и затоа преку бројни реформи, политики и мерки работевме на подобрување на бизнес климата. Тоа резултираше во успехот што го остваривме. Неодамна имаше објавено Светска банка едно рангирање, Doing Business, во кое што Македонија е рангирана на 12-то место во светот според бизнес климата. Тоа значи дека сме меѓу најдобрите во светот според условите за инвестиции и за водење на бизнес. Инвеститорите ги читаат тие рангирања и затоа се поголем број на странски инвеститори доаѓаат во Република Македонија. Од друга страна, и за домашните инвеститори, овозможуваме да имаат најниски даноци во светот, да имаат добра ефикасна работа на царината, на УЈП, на катастарот, да имаат полесни услови за вадење на градежни дозволи и се друго што е потребно за да може да инвестираат. Сето тоа помага за да се создадат работни места, како што впрочем во Битола дојде Кромберт и Шуберт, каде што над 2000 работни места се креира и 2000 семејства практично екзистираат од работата таму. Очекуваме да има и нови инвестиции, се разбира има и други, јас ги кажувам само најголемите. И тоа помага заедно со други проекти да го решаваме прашањето на невработеността во Република Македонија и ние ќе останеме максимално посветени на таа политика на создавање на добри услови, привлекување на странски инвеститори и работа со домашните инвеститори кои што исто не се многу значајни да отворат нови погони, нови работни места. Кога веќе ја споменавте невработеността, таа од 2006-та од 38% се намали на 26,8%. Целта е да се намали на 22%. Како ќе го постигнете тоа? Борбата со невработеността е тешка, но е борба што мора да ја водиме, бидејќи, како што реков, тоа го засегнува секој човек. Имавме успех во тоа. Во тешки времења, кога во светот се зголемуваше невработеността изминативе години заради светската и европската криза, ние ја намаливме невработеността од ниво кое што беше 38% кога почнавме со работа, денеска е 26,8%. Тоа е значи 140.000 нови работни места во преот се креирани во изминатите 9 години, што е сосема добар резултат, одличен резултат би рекол, имајќи ги предвид тешките објективни услови. Но секако, нашата цел и нашата амбиција е повеќе од тоа. Се уште има многу невработени граѓани, се уште има потреба за да се отворат повеќе работни места и ние ќе останеме максимално посветени. Во таа борба, освен што настојуваме да донесеме инвеститори, им помагаме и на други начини, на пример преку проектот Македонија вработува, ги ослободуваме работодавачите од обврската да плаќаат придонеси доколку вработат луѓе од одредени старосни категории. И тој проект го дизајниравме да помогне не само на луѓето што се помлади или што сега завршиле образование, туку и на луѓето што се во поголема возраст и подолго што се без работа. Така да преку тој проект околу 9350 лица се веќе вработени досега за неполни 7 месеци, од кои што околу 6000 се млади луѓе до 35 годишна возраст, но исто така имаме и во сите други старосни категории. Например,
над 1400 лица се вработени кои што се постари од 50 години. 450 лица се постари од 58 години. И тие никогаш не би нашле работа, не би можеле да бидат вработени или тешко би нашле работа, доколку не постоеше овој проект. Така да на сите можни начини пробуваме да им помогнеме на луѓето да се овозможи да дојдат до работно место и верувам дека Македонија, кога во вакви предходни години имавме успех и остваривме добри резултати во тој дел, дека ќе успееме и следните години да ја намалиме невработеноста, некаде до 22% е нашиот таргет за 2017-2018 година. Ја споменавте Кромберг и Штуберт, пред самиот крај на разговорот, а еве да се осврнеме на Битола. Кои проекти ги направи оваа влада во Битола и што може да очекуваат еве битолчани во иднина? Битола е град кој што е, со големи потреби. Секако дека тука има потреби во делот на инфраструктурата, во делот на образованието, во делот на здравството, во делот на културата и слично. Значи, имавме инвестиции во сите сегменти. Еден дел од реновираните или реконструираните локални улици се правени со средства од централната власт или со поддршка од централната власт или преку програмата за локален развој и слично. Еден дел од покрупните работи што се направени е во делот на здравството и каде што очекуваме дополнително да има инвестиции. Например, само инвестицијата во нова опрема за битолската болница е над 5,5 милиони евра. Меѓутоа, тука би сакал да потенцирам дека ќе има и следната година инвестиции во здравството, односно во битолската болница. Планираме целосно да се реновира истата, односно да имаме значително вложување од 90 милиони денари, 1,5 милиони евра за реновирање на болницата и во тој дел веќе е тендерот завршен, избрана е компанија и почнуваат првите активности. Тоа ќе овозможи Битола да добие еден регионален центар, значи, каде што и објектот ќе биде добар, и мебелот внатре, опремата, сето тоа ќе се комплетира со добар кадар и верувам дека ќе помогне да се подигне квалитетот на здравствените услуги. Исто така во тек е проектот за гасификација на Република Македонија и тука Битола ни е ставена на мапата за веднаш, што ми ја завршиме оваа прва фаза што сега се гради од Клечовце кон Штип. Продолжуваме втората фаза, тоа значи веќе во февруари следнава година, за 2-3 месеци, почнува градбата на втората фаза. Во таа втора фаза ќе влезат сите градови што се од Штип кон до Битола. Значи Штип, Неготино, Кавадарци, Прилеп и Битола. Тоа ќе помогне доста и за стопанството во Битола. И конечно е чист енерген, со она што е еден од проблемите на Битола, загадувањето, значи ќе може во еден дел на тој начин да се адресира. Очекувам значајни инфраструктурни проекти да се дозавршат, некои од нив се веќе почнати, како што се околните патишта, значи патот од Битола кон Ресен, Буково, значи тој е пат што веќе го почнавме и е неколку милиони евра инвестиција. А од другава страна, и во Прилеп тоа го кажав, околу нова година почнува изградбата на експресниот пат од Градско кон Плетвар и Прилеп. И тој ќе помогне нормално и за граѓаните на Битола и за стопанството на Битола да имаат подобри услови за патување и ќе ја подобри конкурентноста на Битола конечно, бидејќи со изградбата на индустријската зона во Жабени и довршувањето на патната инфраструктура околу и во Битола ќе се постигне поголем интерес на инвеститорите за вложување во овој регион. Пругата е составен дел на вкупната инфраструктура. Тука имаме инвестиција во пругата од Битола кон Кременица и имаме инвестиција во реновирање на железничката станица. Се разбира, имаме уште многу други помали проекти, како што се реновирање на училишта, спортски сали, фудбалски и тениски терени, но има и други потреби, кои што верувам вечерва граѓаните ќе ги искажат преку идеите што ќе ги добиеме од нив и ќе настојуваме најголем дел од нив и она што е можно да го вклопиме во следната програма. Јас тука ќе ви се заблагодарам за одвоеното време и за овој разговор и ќе посакам уште многу реализирани проекти. Ви благодарам, Ива.